Да видам што направивте. Ке ми кажете? Што е тоа? Редичка, калина, чай, пат. Така, значи... Така, значи, тие материјали што ви ги дадов, тоа успеавте да си направите. Мишто дрвца ми фалат. Дрвца ви фалат? Да. Сакате да видите што работи другата група? Да. Сакате двете другарчиња други што работат да видите? Да. Ајде, станете. Сега, значи, можеме да одиме на гости и да видиме како ви се допаѓа дечиња ова тие што го прават? Значи, во што е разликата меѓу двете работи што си ги правевте дечиња? Нека ни една што? Дрвца. Да. А како ви се допаѓа вас повеќе да изгледа ова макетата? Да биде со дрвца или како вашата без дрвца? Дрвца. Значи аз грешив, вас не ви дадат дрвца. Сакате да ви дам? Да.
ni dadete i nas neko je drvce nova masička vamo? Da. Ajde da ni dadete i nas. Ajde. Tako. Ajde ги поканиме децина да ја видат нашата макета друга. Ajde, dojdete da vidite. Dojdete da vidite. Ajde da vidite koliko je ubava. Samo ja zgrešiv, ne im dadov drvec. A od ona što im go dadov, vidite koliko ubava maketa napravi. Ajde, držime sega. Tako, vidite koliko ubava. Земјата вече. Хајде сега да видиме што расте на земјата. Така. Убаво е? Ето така, дечи. Ракета. Иде, дечината са на страничката, аде лека и ливадата. Така. Ето да видим, со што се возат? На страничката са автобусо. Се втълвайка шофера. Прави некој нова, новија две страни чубава работа? Има и дрво кини. Така, крши. Ова ке дебке смачкувала пчелата и та играла. Што ви се допаѓа од тука, од овие две страници? Кој однесување ви се допаѓа? И да си кажете, е, и аз кога ќе одам во природа, вака ќе правам. Што од ова? Мене уп. Перење, цвекинге, ти се допаѓа? И мене уп. Така. А мове баткото видите како претерало од кинење цвекинг. Да. Тој сите ги испакина. Тој не се собрало едно или две, три. Тој видите што направи. Си, например, кога одиш Марио во ливада или во планина. И вака како овие дечињата ќе си кршиш гранки за да си направиш пушка. Така, не е убо. Така, јас кога одам не кршам гранки, ќе си седам мирно. Така, дечиње дрвцето е живо и некој го боли може? Да. То не зна да кажи? Да. То како на детенцето, како на детенцето, замислите рачето да му се скрши? Да. Така, гранките му се на дрвцето, тие не зна да зборуваат, ама се, какви се дрвцата, живи или не живи? Да. Какви се дрвцата, живи или не живи? Живи се. Живи се, дечиња, си растат пчелите. Како напаѓа дечиња пчелите? Што мислите? Дали, например, самите им текнува така да дојдат и да не нападнат, да не каснат? Не, не, не. Ако ги чепкаме, али ако ги сгазиме, или ако ги тапаме, така. И другите пчели ќе биде и ќе не каснат. Да. Така, се собрана. Има пчели во светот. Има пчели, тие се собрана, ако ги гибаш, ако не ги гибаш, што се случува? Цвекиња, колко е грдото место. Значи, ако нема повеќе, ако сите киниме цвекиња по многу, или ако сите ги сечат дрвјата, и ако кршиме гранки, да, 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 и видите како ќе биде неуба. А дајте дечината каква лоша работа ми прави лјута? Да свриле, на кожата. От пива разсвриле лека начинја. Може би некој друг ги фрлил гибриштата? Да. А тие што ќе прават сега, забележете? Ги собира. Ги собира. Ете така, ќе ги собира. И ја, ова дете ако собира на тркалото. Да, да, да. Ја, загрявам. Сакате ние во нашиот двор да се изчистиме се убаво, да се собереме сега и гибринте вакто, ќе го видиме? Да. И ќе одиме да се собереме сега и да ги приме во двора, да не биде чисто во двора. Thank you.
Шубичка некоја. А овие што се? Верички. Верички. Настаник што е нешто од тажни се. Да, вистина, ова нешто како се? Тажни се на вистина. Што е ова? Багер. Ајде да видиме сега што ќе направат багерите. Што мислите, зошто се тажни верверичките? Да, и јас така мислам. Замислете си, некоја крава да решила да живее на дрвото. Не. У панделото. Да? У панделото. А знаете дека дрвото е дом на многу, на многу живи существа? Да. Многу живи существа се живеат на дрвото. Еве да видиме кој си живее на дрвото. Ајде да погледнеме. Кој го забележувате, дечиња? Верверичката. Така. Листовичето. Листовичката. Птиците. Лука и дърчета. Така, дечиња. Замислете сега да ги сечат. За, а, тој тука под дрвцето се стои. Си чека ливчиња да му паднат. И да си ги собери ливчињата. Да. И дечиња. Пължавото и тој да, си лажи под... Си лази Мравите, под... Си лаза. И верверичките си прават седело од листови. Си собираат лисија од зубите. Од зубите лисија си собираат верверичките, си прават како седело внатре во кората на дрвото и внатре си живеат верверичките. Да му биде меко. Да, да му биде меко. А птиците си прават гнездо, така? На дрвото гнездо. А замислете сега да нема повеќе дрва, сите, луѓето сите дрва да ги сечат на светот и да нема повеќе. Не, така. Граото се. И на пример како живеат птиците? Живеат нигде. Нигде. А може птиците на пример да си направат гнездо на земја? Не. Може водата да му го турне лисицата за да ги се клетат. Да. Вистина така.